Трет ден од првиот уписен рок на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Продолжуваат уписите на сите факултети на Универзитетот и дисперзираните студии во другите градови. Од Универзитетот вела дека генерално интересот е според очекувањата. Меѓутоа, мала заинтересираност има за факултетите во Кочани кои ги вклучуваат правните науки од правниот и насоката сметководство, финансии и ревизија од економскиот факултет. Најголем интерес бележи факултетот за медицински науки. Интересот е голем на факултетот за медицински науки, на сите други факултети, бидејќи бројките се навистина големи за упис. Е пристоен и да не ги издвојуваме сите факултети посебно, еве може да се само потенцираат некои. Економскиот факултет има некаде околу 70 кандидати, електротехничкиот факултет 50, земјоделскиот 32 кандидати, машинскиот 15 кандидати, музичка академија 15 кандидати, правниот факултет во Штип има 50, технолошко-технички факултет 20, факултетот за информатика 55, медицински науки 305, факултетот за образовни науки 26, факултетот за природни технички науки 59, факултетот за туризам и бизнис логистика 132 и филолошкиот факултет 50 студенти. Тоа е некаде близу 1200-1300 студенти. За подсетување, од оваа година угода ја воведе електронската платформа која што представува уште еден начин на кој идните бртоши може да се пријават и да аплицираат за посакуваните студии. Проректорот на Универзитетот Гоце Делчев Кирил Барбареев додава дека и покрај електронското пријавување студентите мора и лично да ги достават своите пријави до факултетите. Она што може би е добро да се потенцира во овој момент за оние кандидати кои што имаат електронска пријава, постои мала доза на недоразбирање, кандидатите кои што имаат само електронска пријава исто така мора лично да дојдат во текот на овие денови за поднесување на документите, така да имаше неколку такви јавувања дека останува само електронската пријава, но мора да ги поднесат документите за евиденција и проверка на нивните оцени од средно образование. На Универзитетот Гоце Делчев вчера беа запишани тројца српски и 20 турски државјани. Вкупниот број на слободни места за студенти во прва година е 5238, од кои за редовни студенти во државна квота 3335, за редовни студенти во квота со кофинансирање 1008 и за вонредни студенти 895 слободни места. Иако според правичната одлука првиот уписен рок требаше да заврши денес, универзитетот го продолжи за уште два дена, до 19 август, петок. Вториот уписен рок ќе биде на 25 и 26 август, а третиот на 5 и 6 септември.